Pa možem slobodno da kažem da je već postanula tradicija, videći ovaj pat po deveti pat opštine Karpoš zajedno sa građanite na opštine Karpoš ja organizira akcijata da bideme humani za našte sosedi. При тоа овој пат се обрани се 90 на пакети, што Обштината Карпош во денеска ќе им ги врачи на луѓето кои што се нашли во тешка материјална состојба. Велам, во ова прилика посебно сакам да им изразам благодарност на граѓаните на Обштина Карпош, кои што во заедничко содејство со Обштината Карпош и овој пат на најдобар можен начин ја покажа хуманоста на дело. Инаку акцијата да бидеме хумани за нашите соседи редовно секоја година се организира во три наврати, тоа пред новогодишните и великденските празници и при одбележувањето на денот на општина Карпош.